потенциал за развој, економската соработка меѓу двете држави е важно да има да ги размениме мислењата и да видиме кои се обвиние на индустријското производство, развојот и размената во областта на туризмот од големо значење, дури и во светот на меѓународните од другите страни, особено велики потенцијал за развитие на сектор на кој што заеднички интерес. Сега би само мислите на обете страни, на владам збор на овој практично македонско-хрватски деловен форум, на кој што ќе дискутираме за кои се потенцијалите за економската соработка меѓу двете земји. И пред да одпочнеме, најпрве пред да ги представам учесниците на двете страни, ми сакава да дадам збор на председателот на Република Северна Македонија, господин Тео Бендаровски. Оно кој што е најзначено е дека тој е председател, кој што има особен фокус на економската соработка и економската агенда стои високо на неговите активности, секогаш и секаде каде што учествува во своите меѓународни активности, тој дава особено значење на она која што е економски раст и развој на нашата држава. Повеќето председател. Да, ви благодарам. Добро утро на сите присутни. Последните реченици на Данела се практично моите проектирани први реченици. Сакам со тоа да почнам, но пред тоа да ви кажам благодарност што сте тука во време кога пандемијата е се уште со нас, а полека заминува меѓутоа, не е сосема замината, и што воопшто ни договоривме ваква средба да поминеме неколку граници во оваа година која е зад нас, која беше исклучително тешка, посебно во делот на бизнисот, на страна од стравичните здравствени консеквенци за сите практично држави, не само во нашиот регион. Денес имаме една од ретки, имаме ретка прилика да присуствуваме на средба меѓу две стопански комори од две регионални држави, што морам да признаам не се случува многу често во време кога политичарите договараат средби меѓу себе. Меѓутоа, како што рече Данела, јас имам особен фокус на економската компонента на дипломатијата или надворешната политика и така ќе остане во понатаму. Тоа што до сега тоа таа компонента не ја развивавме во доволна мерка, се должи само на пандемијата која практично ги пресече сите наши иницијативи во таа насока. Пандемијата нанесе огромни штети. Јас вчера имав прилика да ги слушам вашите проценки за штетите врз хрватската економија, меѓутоа можам да ви кажам дека и врз македонската економија штетите беа огромни. Освен контракцијата на глобално национално ниво на економијата, некои сектори беа посебно погодени. Тука кај вас, колку што разбирам, и логично е дека секторот на туризам е најпогоден, кој носи од 15-20% од вашиот GDP. Јас се надевам дека многу брзо сега со отворање на границите ќе се вратите во една стара нормала, како ја нарекувавме, и ќе можете повторно да бидете домакини на милиони туристи од целиот свет. Се разбира, и тука и ние имаме удел, не само као туристи, туку и као она што сам нарекува македонска туристичка диаспора, луѓе кои работат особено во сезонските активности на Хрватското Приморје. Оно што е добро и следејќи ги последните бројки околу вакцинацијата или имунизацијата на национално ниво и кај вас и кај нас, добро е што се забележува висок процент на луѓе кои се целосно вакцинирани, без тоа нема сигурно развој на економијата и враќање во оно што претходно било. Вашите проценти се нешто повисоки од нашите, меѓутоа можам да кажам дека и ние во Северна Македонија имаме една значителна, помасовна една фаза на имунизацијата. Очекуваме дека следните месеци и половина ќе дојдеме до надполовично мнозинство на имунизирани луѓе, наши граѓани, така што вратите пополека се отвараат за враќање на старите патеки во нашата билатерална економска соработка пред се. Бројките ги знаете, доаѓате од бизнес асоциации на кои тоа им е прва задача. Бројките се во изминатава година опаднати, познати и од разбирани причини, меѓутоа намерата на двете страни, на двете бизнес комори, не само овие што се тука присутни, на двете бизнес заедници во двете држави, е набрзо да таа бројка биде засилена во неколку клучни сектори, значи да отиде и над нивото кое беше пред пандемијата. Оптимистичките сценарија за хрватската и за македонската економија се дека четвртиот квартал од оваа година може да донесе поголеми стапки на економски раст и практично да биде влезница или предвестник на она што ќе се случува следната година, кога би можеле да очекуваме целосно
vraćanje na ekonomski potencijal, на оно што беше пред 2020-та. Политиките економски во меѓувреме знаете дека беа прилично прилагодувани или адаптирани на ситуацијата која имавме со пандемијата. Јас знам дека и Хрватската влада имаше неколку пакети на економски мерки со кои ги помагаше ранливите категории, особено погодените индустријски и стопански гранки. Можам да ви кажам 2-3 податока за македонската економија. Ние имавме 6 антикризни пакети на мерки или COVID антикризни пакети кои владата ги донесе. Само првите 4 пакети беа вредни околу 1 милиарда евра, што е значено ако се знае за наши услови, ако се знае дека нашиот буџет е околу 4, нешто под 4,5 милиарди евра на годишно ниво. И се разбира во таа насока ќе продолжиме да ги стимулираме гранките кои беа особено погодени. Кога разговараме за економската соработка меѓу двете држави и меѓу било кои други две држави, особено на регионот Западен Балкан и пошироко на Балканот, јасно е дека пандемијата не е единствената причина зашто економската соработка не беше на уште повисоко ниво. И тука само два збора да се задржам посебно на перформансите на нашата економија. Јасно е дека не се зависи од луѓето во бизнес секторот. Јасно е дека е многу значена стабилноста или интегритетот на институциите, најважно е владењето на правото, најважно е нивоата на корупција да се сведат на најниско можно ниво за странски инвеститори и бизнисмени да доаѓаат во држава која има предвидлива и стабилен правен систем кој може да ги штити нивните права и нивните инвестиции, се разбира. Во таа насока ние работиме интензивно, знаете дека сме на прагот да започнеме преговори со Европската Унија. После долги подготовки, јас мислам дека оваа година можеме да направиме пробив на тој план. Ние и до сега во однос на некои битни параметри, па и во економскиот сектор, сме биле на едно позитивно ниво, меѓутоа, поради некои политички причини, тој процес е прилично забавен изминативе години. Она што е важно од аспект на бизнес заедниците, пред година и пол ние формално станавме членки на НАТО алијансата, што не е само безбедносна организација или организација која гарантира мир, безбедност и интегритет на територија, туку е еден предуслов за државата да биде ставена на мапата, на картата на држави со предвидлива иднина, држава во која можете да инвестирате и во која знаете дека нема да се случи нешто непредвидливо во годините кои се пред нас. Тоа се тие некои битни параметри кои сакам да ги знаете, се разбира со заеднички напори да се вратиме на оние стари патеки на кои бевме и да ги подобриме перформансите во билатералната економска соработка. Денеска ги имаме најквалификованите луѓе на маса за таа работа, имаме представници на бизнис заедниците и имаме представници од битните политички кабинети на Република Хрватска, што ми е особено драго, затоа што бизнисот без политичка подршка, особено надвор, не може да се одвива со задоволително темпо. Благодарам за присуството на луѓето од политичките, највисоките политички кабинети на земјата домаќин. Ви посакувам успешна работа, јас ќе бидам за цело време тука, нема да заминам, бидејќи ми е многу важно да чуем што бизнес заедниците од двете држави имаат да кажат. Тоа мора да биде, не било секој пат така до сега, меѓутоа мора да биде за нас насока, политичарите, насока како треба да правиме во еден амбиент во кој вие ќе работите подобро, бидејќи вашите ефекти од работата се одразуваат позитивно на севкупното население и во Северна Македонија и во Република Хрватска. Значи успешна работа и чекам да чуем што имате да кажете. Благодарам за присуството.